Ја бараме понудата од довербата од граѓаните со една понуда од 33 листи со преку 700 кандидати, со едни честни и честити кадри кои се обврзуваат на едно домакинско работење во локалната самоуправа. Е сега од аспект на централното значење, ова за мене не се вообичаени локални избори, бидејќи на овие избори едноставно на 17 октомври мора да почне падот на оваа марионетска влада, кој што е инсталиран и купен од странски центар со агенда да избрише се што е македонско, значи мора да почне нејзиниот пат и да го отвориме патот за парламентарни избори на кој што ќе дојде конечен крај на оваа марионетска влада.